24 години низ македонските концертни сцени со висок професионализам дејствува Пет квинтет, камерен ансамбл кој зрачи со изненадувачки, вдахновена музичка интерпретација, која по сите критериуми е својствена и блиска на светските критериуми. Во него музицираат петмина големи мајстори на звукот: Наташа Димовска обоа, Јана Каевска флејта, Никола Мицевски кларинет, Филип Каревски фагот и Никола Трајковски хорна. Овој камерен состав во својот извонредно богат репертоар изведува дела од сите епохи на светската музичка ризница, почнувајќи од старите мајстори на ренесансата и барокот, па се до современите авангардни композиторски имиња на музичкиот модернизам. Тука посебно место им припаѓа на македонските композитори. Овие дела членовите на квинтетот ги доживуваат и изведуваат со посебно чувство и со голем и искрен респект кон македонското творештво. Настапите на квинтетот се многубројни, кои се помнат и остануваат во меморијата на публиката. Неговото брилијантно и ретко музикално свирење е забележано со ласкави зборови од стручната критика. Концертот на овој камерен ансамбл ќе се одржи на 12 ноември со почеток во 19 часот и е дел од манифестацијата Нов културен бран на Министерството за култура. Шестиот филм на Милчо Манчевски, Врба, ја следи приказната за три македонски жени кои не го менуваат светот или општеството, но нивната борба да станат мајки ги прави хероини во филмот. Трите приказни, една средновековна, две современи, се огледуваат една во друга и се надополнуваат, истражувајќи теми на љубов, доверба и мајчинство. Филмот во Кочани ќе биде прикажан на 14 и 15 ноември во 19 часот во Центарот за култура Бели Мокри.